пилот проектот поддршка на имплементацијата на концептот за ресторативна правда денеска свечено беше потпишан во салата на Општина Тетово. Станува збор за проект кој има за цел да го олесни реализирањето на кривичните случаи преку спогодби наместо судење. First of all, it's a Во текот на постапката ние ги покануваме сите луѓе кои што се дел од спорот, со цел они да бидат активни, да дефинираат самите што им е нив важно, како може да се подобри тоа што е веќе направено и истовремено, значи, да со еден поглед кон иднината и странката која е жртва и странката која е сторител, значи, на делото, да може да се договорат и да најдат решение секогаш кон поглед на иднината. Според претставникот од Комората на медијатори, овој проект би требало да ја добие својата форма во законодавството на Македонија, а не само да остане како пилот проект. Овдека имаме осум медијатори кои што се остручени и кои едвај чекаат да почнат со работа со предметите и се надеваме дека судот и обвинителството ќе ги пренесе предметите и ќе има огромни резултати, а во зависност од овие резултати ќе настојуваме во иднина да овој модел се примени и во другите градови и да отпочне во цела Македонија со пренесување на предметите за малолетничка правда, па и другите предмети да ги решаваат медијаторите, за да не завршуваат со судска постапка. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи вели дека ваквите проекти се од важно значење и општината целосно ги поддржува. Се работи за прашања за кои ние сме заинтересирани за да соработуваме, имајќи го предвид фактот дека ресторативното право во принцип се однесува на прашања на заедницата, значи за разни дела кои можат да се нанесуваат и кои имаат негативно влијание, колку негативности претрпува заедницата како таква и не само државата. Имајќи го предвид фактот дека локалната самоуправа ги има приоритет интересите на заедницата, сметам дека ваквите проекти се позитивно и ние ќе ги поддржуваме. Овој пилот проект ќе трае неколку месеци и започнува за прв пат со реализација во Тетово. Во потпишувањето на протоколот учествуваа Општина Тетово, Секторот за внатрешни работи, Социјалниот центар на Тетово, Основното јавно обвинителство, Основниот суд Тетово и Комората на медијатори.